Две возила и дел од работна просторија се запалиле синоќа околу 2 часот по полноќ во карбинското село Таринци. Настанот веднаш бил пријавен во противпожарната станица, од каде пожарот го изгаснале за кратко време. Во пожарот причината е единствено материјална штета. Негде ноќта после 2 часот противпожарната единица доби дојава за запален автомобил и камион. Противпожарната единица интервенираше брзо со 3 противпожарни возила и 9 пожарникари. Пожарот беше брзо изгаснат, така да со тоа не дозволивме негово ширење на кровната конструкција и на целата куќа. Кут се вели дека периодов се карактеризира со намален интензитет на интервенции, меѓутоа станува збор за пожари на куќи и станови со поголеми материјални штети. Во однос на палењето на оджаците пак, кут се вели дека споредено со минатата година, годинава е поредко. Да, а овој период исто така интервенираме на запалени оджаци, но сепак за разлика од минатите години, ова година е со послаб интензитет на палење на оджаците. Апелираме за навремено чистење на оджаците, редовно чистење на оджаците за да не дојде до запалување и до некои поголеми материјални штети. Инаку, според првични информации, пожарот во карбинското село Таринци настанал од само запалување на едно од возилата, пошто се проширил во целата просторија полна со апарати за работа. Штетата дополнително ќе се утврдува, а во пожарот нема повредени лица.